Пробиштипјани за еден месец ќе можат да уживаат во новиот мини плоштад, чиј градеж не работи се во завршна фаза. На простор од околу 2300 метри квадратни го куштовфа ќе овој така наречен секундарен плоштад ќе биде изградена нова фонтана, амфитеатар, а ќе се направи паркинг простор за околу 20 на возила. Целата инвестиција е во вредност од 12 милиони денари, пари од европските фондови. Во моментот се работи на изградба на фонтаните и жардинерите кои што се предвидени на просторот каде што ќе биде како дел за одмор, додека паркинг плацот во најголем дел е направен. Направени се и бетонските работи на останатите објекти, како што е малиот амфитеатар. Во месец јуни, на почетокот на месец јуни, ќе биде пуштен во употреба овој објект кој што се наоѓа во централното градско подрачје. Освен во општина Пробиштим, инфраструктурни проекти се реализираат и во околните населени места. За два месеци е предвидено да заврши реконструкцијата и асфалтирањето на неколку улички во Злетово. Овде веќе се отпочнати градежни активности на неколку локации каде што треба да се направат улички. Вкупната должина на сите овие помали краци од улици е околу 1100 метри, кои што ќе се реализираат во следниот период. Значи, покрај во овој дел каде што се наоѓаме сега, има уште неколку улици од левата страна по течението на Злетовска река и тие ќе бидат опфатени со овој проект. Инвестицијата за реализација на овој проект ја чини општината приближно околу 5 милиони денари. Градежната механизација по завршувањето на работата во Злетово ќе се префрли во село Пробиштип, каде ќе бидат асфалтирани неколку улички. Со овие активности целосно ќе биде завршен планот на општина Пробиштип за 2017 година.